Наместо да им помогнат, новите рестрикции кои стапуваат на сила од 1 октомври, каде ќе се бара сертификат за целосна имунизација за влез во угостителските објекти, ќе им создаде дополнителни главоболки на непогодените сектори. Угостителите кои со недели алармираа дека се оставени сами на себе, предупредуваа дека никој не ги слуша. Реагираа дека и вака било неиздржливо, зашто во добар дел од локалите не влегувал жив човек, а од следниот месец ќе било уште полошо. Владата имаше заврска истиот момент кога ја донесе одлуката, не само со најави да каже дека ќе размислува, него да најде начини и модули да каже на кој начин ќе им помогне, ќе ги подржи и ќе ги обештети угостителите и угостителските работници за оваа индустрија да ја одржиме во наредниот период. Затоа што времето кој што доаѓа есента и зимата ни оддалеку не ни најавува дека бројот на гости заради зголемениот број на вакцинирани ќе се зголеми во угостителските објекти. Треба да бидеме јасно и гласно и покрај месец дена што бројот на вакцинираните се зголемија, гостите во гостителските објекти не се зголемија. Капак на се и отсутството на државната помош за периодов кога на големо се книжат загуби предизвикани од пандемијата, која сериозно ги јаде парите од стопанството. За ублажување на ударот неопходна е владина помош која во моментов ја нема. На крајот сите мерки што ги донесе владата ги донесе исклучиво под притисок кога се најавија протести на некој на дел или на поголемиот дел од угостителите и кога тие протести се реализира, само во тој случај владата преку ног носеше мерки со кои што излегуваше во пресек парцијално да ги задоволи потребите на одредени сектори од угостителската индустрија. Подобрување на состојбите угостителите не очекуваат наскоро, вела дека било потребно време за да се врати сликата од пред 2019 година. Треба да сме свесни јасно и гласно дека угостителството ќе може некоја 2024 година да се врати во некоја нормала така наречена 2019, каде што ќе ги има покриено трошоците, ќе ги има надоместено загубите, ќе може да се врати со нови инвестиции, да ги обнови постојните објекти и да имаме услугата и квалитетот на кој што сме научени. Од владата пак изразија жалење што сега не може да им се помогне на оние на кои помошта им е и повеќе од потребна. Предходно вице-премиерот Фатмир Битиќи рече дека на секторите ќе им се излезе во пресрет со нови мерки, но дури откако ќе заврши изборниот процес.